ќе настапуваат војни воздухоплови од Република Србија, Италија, Грција, од цивилните воздухоплови ќе има десетина воздухоплови кои што ќе изведуваат разноразни настапи, акробации, кои што ќе ги покажуваат перформансите на воздухопловите. И во војниот дел ќе имаме воздухоплови како што се МиГ-29, F-16, Еврофајтер, војни хеликоптери, Ербас, Леонардо, Бел хеликоптери. Успеавме со многу големи напори на владата на Република Македонија и барањето кон председателот Александар Вучич да ни се дозволи на во време трајање од една година еден воздухоплов да дојде во Македонија, кој што има многу голема историска важност за нашата држава, посебно за воздухоплоството. Ние го сметаме тоа како светиот грал на воздухоплоството. Тоа е едрилица, која што се вика и линденка, која што е произведена во Македонија, во Скопје, во раните 50-ти години, во фабриката 20 мај.